Ракометниот клуб Младост од Богданци за следната сезона има високи амбиции. Целта е влез во Суперлигата, а за таа цел тимот покрај засилувањето го ангажираше искусниот стратег Горан Андоновски од Охрид, како што веќе претходно информиравме. Прволигашот Богданци го претстави младиот и перспективен ракометар Гоце Аргиров, кој го засили тимот на левата крилна позиција. Аргиров има 19 години, а со своите 185 сантиметри висина ќе биде вистинско освежување во тимот од Богданци. Аргиров всушност се враќа дома, бидејќи тој потекнува од Академијата на Младост, а претходно настапуваше за Астарион од Струмица. Младост се засили со искусниот српски ракометар Лазар Адамовиќ, 30-годишниот, висок 192 сантиметри, е познат по својата силна шутерска способност и борбеност на теренот, а во Богданци доаѓа од редовите на суперлигашот Радовиш. Низ својата кариера, Адамовиќ има настапувано за неколку екипи во Македонија и Србија, како и во други европски држави. Младост носи големо искуство. Адамовиќ ќе биде еден од носителите во играта, а тимот на Андоновски ќе има значително подигање на квалитетот, со што Младост се наметнува како еден од фаворитите за влез во Суперлигата. Суперлигашот Бутел Скопје за новата сезона се засили со грузискиот репрезентативец Давид Гришикашвили. Станува збор за млад лев бек кој е роден 2007 година, а Бутел Скопје ќе биде негов прв интернационален предизвик. Гришикашвили е висок 199 сантиметри и тежок 95 килограми. Има одлични физички предиспозиции. Во младинските репрезентации на Грузија беше меѓу најдобрите стрелци, а селекторот Тите Каланадзе го повика и за сениорската репрезентација, која веќе обезбеди пласман на Европското првенство 2026.